Ако Алијансата за албанците е алтернатива победат на парламентарните избори, игрите на среќа ќе бидат дозволени само во хотели со 5 звезди, затоа што хотелите со 5 звезди гарантираат дека нема да бидат близу до населбите. Не секој може да пристапи до нив, а со тоа задоволително ќе се запре овој девијантен феномен. Оваа коалиција, доколку е дел од владата, ќе го промени законот за игри на среќа, слично како и моделот на Албанија и Косово. Затоа што оваа девијантна појава во нашето општество принудува илјадници млади албанци да заминат од државата. Тековната состојба со казината е план што го надополнува мозаикот, дека еден ден ни се раскажува за приказни за заедничко општество за сите, но државата да се резервира само за нив. Немаме време да изгубиме.